Асфалтирање, реконструкција и поставување на комунална инфраструктура се случува во повеќе штипски населби. Улицата Пиринска под подолго време доби нов асфалтен слој и тоа по барање на граѓаните. Денес се нанесува асфалтниот слој кој што го најавивме во изминатите денови. Овде освен улицата Пиринска ќе бидат и заасфалтирани и улицата Карл Маркс, Добре Радосавлев, 19-та бригада, кои што во изминатиот период беа третирани со замена на подземната инфраструктура, односно на водоводната линија. Освен овие улици кои што денес ги набројав дека ќе се изврши реконструкција, може да забележите дека во неколку населби од нашиот град се врши уредување, асфалтирање, поставување на павер елементи. Ова значи голема и радост за сите жители тука на оваа населба, бидејќи 60 години газили сме по кал, по коцка, возилата ги уништуваме, али благодарение на градоначалнико Иван, еве, успеаме да го направиме и ово. Добро е. Добро е, улицата што се асфалтира е добро, супер е. Во населбите 8 ноември и Баби се реконструираат тротоарските површини, што ќе овозможат безбеден сообраќај и тротоарско движење. Населбата 8 ноември веќе во неа се работи на уредување на влезовите, исто така на улица Пиринска на стамбените згради се работи на уредување. Денес започнуваме со уредување на тротоарот на улица Партизанска пред населбата Баби. Исто така на улица Лески се работи на уредување на тротоарска површина. Во меѓувреме, еден од најважните зафати е стартот на подготвителните работи за инсталација на комунална инфраструктура во населбата Шардаван Баши. Нешто кое жителите го бараат над 20 години. Шија пато, веќе благодарение на градоначалникот, пато ќе се починира, ќе се стави водовод, па треба да направиме улично осветление и канализација. Многу тешко бееме и сега благодарение на градоначалник. Па околу 50 куќи некаде се рачуна и да имаме сите вода, приступ на тие работи, канализации и тие другите работи, ред треба да ги имаме. Сега благодарение на овај градоначалник вода ќе ни стае, пато го прави. Благодарение на него. Во периодот што предстои, со оглед на поволните временски услови, работните активности ќе продолжат, најави Јорданов.